Матурантите од Средното општинско училиште Гошо Викентиев вчера прослави еден од најважните моменти во животот, кога стануваат полнолетни, момент кога го поминуваат прагот помеѓу тинеџерските години и сериозноста. Матурантките дотерани блесна и ги наполнија со сјај кочанските улици и градот на прославата организирано со класните раководители. Најпрвин влегуваа во училиштето каде што го одржаа последниот класен час, а пред да заминат на прославата во Еврохотел Градче продефилираа во дворот на училиштето со своите класни раководители, па потоа се упатија кон Центарот за култура Бели Мугри, каде што дефилираа на предходно подготвена сцена. Генерацијата 2019-2023 година беа прекрасни ученици, така ги оценуваат класните раководители, кои со тага што се разделуваат, но истовремено и радост што овие ученици се веќе полнолетни и зрели личности. Па ова е една генерација која дочека и ковид, со мешани чувства, дружењето малку беше по на ниско ниво, социализација. Значи, али сепак е една среќна генерација, бидејќи после голема пауза ќе може заедно да се дружат. Секој според можностите и способностите, меѓутоа ќе бидат здрави и добри граѓани на Република Македонија. Матурантите од Гошо Викентиев велат дека никогаш нема да ги заборават четирите години поминати во ово училиште. Јас се викам Гилсен Саидова, од смер сум машински техничар и за понатаму не мислам за факултет. По другарите од училиштето, од професорите, па мислам дека многу баво ќе поминеме, многу ќе биде забавно. Јас се викам Сара Георгиева. И од оваа година чекам многу убаво да си поминам. Завршив машински техничар. Јас сум Ана Марија Станковска, 4-ма 2. Овде завршив машински техничар за компјутерско управување. Па беше во ред, имаше и корона, ама беше многу добро. Сепак добро поминавме. Не планирам да останам тука, бидејќи ќе одеме во странство, па ќе се вратиме. Па се е супер. Се надевам дека ќе поминеме супер. На сцената пред Центарот за култура Бели Мугри беа прогласени недобрите ученици по струки, а ученик на генерацијата беше прогласен Мартин Коцев. Училиштето додели благодарници, подароци и дипломи на своите соработници, кои со години активно ги подржуваат учениците во нивното учење и им обезбедуваат пракса како и професорите во нивната работа. Матурантите потоа се упатија во Еврохотел Градче каде славеа до ранните утрински часови.